вечер до сите слушатели на Угада FM и до сите гледачи на телевизија Ирис. Гледате уште едно издание на емисијата Live Cover, во кое мои вечерашни гости ќе бидат тројца млади момци кои доаѓаат од Штип, а тоа е бендот кој се нарекува Standby. Тоа се Александар, Драгиша и Драган. Добро вечер до тројцата. Добро вечер. Најпрво, колку години имате, каде учите и пред колку време е создаден овој бенд? Александар? Па, јас имам 17 години, учам во Средното музичко училище Серги Михайлов, кај нас во Штип, класична гитара, отсек, инструменталец и Standby, па веќе постои 2-2,5 години. 2,5 години да, веќе? Така нешто. Драгиша, ти, што учиш? Па, јас сум во Средното музичко училище во Штип. Исто така музичко. Отсек, теоретичар. Теоретичар. Пенат го оформив е јас и Александар. Пред 2,5 години, како што рече тој, сега функционираме во овој состав како тројка и тоа е тоа. Тоа е тоа. Драган, ти, што учиш? Јас сум 17 години, учам во средното училище гимназија Славче Стоименски. Во бендот се приклучив пред една година и така функционираме. Значи сепак најпрво Драгиша и Александар го формира бендот, а потоа ти се... Драгиша свириш и гитара, да. Еве сега со перкуси, Драгиша со перкуси, а вие двајцата со акустични гитари. Одлично, ќе имаат можност слушателите и гледачите да се уверат во вас, вашите музички квалитети. А за тоа ќе изведете и првата песна за вечерва, тоа е композиција од српскиот бенд Сарс, која носи наслов Лутка. Може да слушнеме. Ipak gledam i samo te gledam, osjećaj je izvanredan i toj drogi bit ću predan, makar ostoće da lutko ja sam rešen, na večno s tobom plešem. Lutko ja sam rešen, da večno s tobom plešem. Срами, а ми страшно годи, мирис твој ме мами, доди твој ме води, ти си цил мог лутања и предмет побуде, разлог мог дрхтања, боја моје пожуде, и док тонем у сан, у мраку чујем твој глас, на јастуку стискам твој лан, оркестр свира за нас. Лутко, ја сам решен, да вечно с тобом плешем. Лутко, ја сам решен, да вечно с тобом плешем. Прашање до моите гости, како се формираше бендот Standby и откаде токму името Standby? Александар, еве ти како еден основач. Тодрај што каже, негова беше идејата.
Павака. Значи Стендбай се формираше како име на нашата полуматурска забава. И беше идеята како, како айде, дали да биде шатдаун или да биде Стендбай. И се пак отлучвате Стендбай. Да не биде шатдаун како край, тук Стендбай само како нещо на страна. Значи пред 3-4 години е идеята за, за формирање на овој бенд. 3 години, да, сигурно. Еве, функционирате веќе 2,5 години. После првата одсвирена песна, морам да признаам дека звучите одлично. И сега наредте и втората композиција која што ќе ја слушнеме, а тоа е композиција од легендарниот Бени Кинг и насловот на оваа тема е токму како вашето име. Stand by me, може да ја слушнеме оваа композиција. Has come and the land is dark and the moon is the only light we're seeing. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me, oh, stand by me, oh, stand by me, stand by me. If the sky, they look upon, she crumble and fall, oh, the mountains, she crumble to the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Whenever you're in trouble, don't you stand by me. Oh, stand by me. Oh, please stand by. Stand by me. Stand by me. Whenever you're in trouble, don't you stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, please stand by me. Stand by me, stand by me. Каде може да ги слушнеме Stand By, на кои места свират и каков репертуар имаат? Па, имаме настапувано во Штип на повеќе места, во низ, да збориме за кафичи. Во други градови бевме Кочани, Крива Паланка, Велес, Пробишти. Значи веќе свирите да, низ веке градовите во Источна Македонија. Да, Источна Македонија, повише. И редовно свирки, викендите, среди, студентски забави. Претежно така, каде што има забава за младите, така? Така е, да. Драган, каков е репертуарот на Стендбай? Па вака, свириме, свириме странски песни, потоа македонски и свириме ју песни.
Значи поп музика, така, да, популярна музика. Да, популярна. Странски композиции, кои што се, верувам, познати, комерциални, да, комерциални теми, да, и теми от ексио просторите, и се разбира да не ја запоставиме македонската забавна музика. Да, да. Добро, и сега ќе слушнеме токму македонска песна, тема од бендот Супер Хикс, која што носи наслов "Тоа не сум јас". Може да слушнеме. Видов себе си, но навидум, но навидум с причина, по навика си велам пак. Извини, то не сум яс, видов себе си, но навидум, но навидум с причина, по навика си велам пак. Извини, то не сум яс, а може би сум луд, зборувайки сами от со себе, а може би сум луд. Тоа не сум яс, тоа не сум, тоа не сум яс, то сум яс во себе. Тоа не сум яс, то сум яс без тебе. Тоа не сум яс, то сум яс во себе. Заробен, заробен во себе. Видов себе си, но навидум, но навидум с причина, по навика си велам пак. Извини, то не сум яс, видов себе си, но навидум, но навидум с причина, по навика си велам пак. Извини, то не сум яс, а може би сум луд, зборувайки сами от со себе, а може би сум луд. То не сум яс, тоа не сум, тоа не сум яс, то сум яс во себе. Тоа не сум яс, то сум яс без тебе. Тоа не сум яс, то сум яс во себе. Заробен, заробен во себе. Спомнавте дека Драгиша и Александар учат средно музичко училище, па во контекст на тоа, какви инструменти свирите, освен овие? Александар? Па, еве, јас во музичко сум класична гитара, иначе свирам и клавир, значи дружбата со музиката ми почна со клавирот, тоа ми е од татко ми. И така и твоја татко е музичар исто така? Да, поотсна имаш желба голема за гитара и ја ти ја научив гитарата. Свирам и бас, гитара помалку. Они жичен инструмент, така. Повеќе пожичен инструмент. Драгиша, ти... Така, мене матичен инструмент е клавирот. Клавирот, така. Па гитарата како втори инструмент. И по потреба перкуси за бендот. Ударните инструменти секој се... секојаш како... Е, мене плюсни уште од мали нози. Одлично. Драган ти, еве, се уверивме дека свириш гитара и дека пееш. Да, јас прво започнав со виолина. Две години одев книжу со виолина, но потоа ми дојде желбата за гитара од мојот татко. Исто така тој свири гитара, така. Да, и така, можам да се најдам на другите жичени инструменти, нешто бас и тоа. Одлично. Споменавте дека во вашиот репертуар превладуваат секакви песни, странски поп хитови, потоа македонски и нешто од ексио просторите, и токму тема од ексио просторите ќе слушнеме сега од поранешниот бенд Кот, тема која носи наслов "Дени". Може да слушнеме. Када гледам твоје лице, увек осетим ведрину која носи лету ног. Додирнем ли твоје руке, увек осетим топлину која ми е дала мощ. Кад нас напусте волјена све радости из младости,
Čak i kad nam bude teško, sve do kraja svog života od tebe neću poći. I kad dođe dan, naš zadnji dan, kad prođe san, naš zadnji san, kad nemiri budu dio nas, i kada nam kucnje zadnji čas, i tada ću deli kao i sad, da te volim ja. Kad nemiri budu dio nas, i kada nam kucnje zadnji čas, i tada ću deli kao i sad, da te volim ja. Gledam tvoje lice, uvijek osjetim vedrinu koja nosi ljetnu noć. Dodirnem li tvoje ruke, uvijek osjetim toplinu koja mi je dala moć. Kad nas napuste voljena, sve radosti iz mladosti, čak i kada bude teško, sve do kraja svog života od tebe neću poć. Kad dođe dan, naš zadnji dan, kad prođe san, naš zadnji san, kad nemiri budu dio nas, i kada nam kucnje zadnji čas, i tada ću teni kao i sad, da te volim ja. Nemiri budu dio nas, i kada nam kucnje zadnji čas, i tada ću teni kao i sad, da te volim ja. I tada ću teni kao i sad, da te volim ja. I tada ću teni kao i sad, da te volim ja. Споменавте дека свирите во повеќе од градовите во Источна Македонија и во Штип, се разбира. Како реагира публиката на вашите настапти, а посебно женскиот пол? Па, до сега има позитивна реакција. Гледаме со репертуарот да се уклопиме и кај помладите наша генерација и кај постарите. А за понежниот пол, па, не може носиме да се кажа. Значи позитивни реакции, така? Да. Одлично. Сега следува и следната композиција. Тој е тема од Kid Rock, која што носи наслов All Summer Long. Може да слушаме. Shot my hair was long, got somewhere between a boy and me. She was 17 and she was far from in between. It was summertime in northern Michigan. Splash into the sandbar, talking about the campfire is the simple things in life, like wedding rings. We didn't have no internet, but man, I never will forget the way the moonlight shine upon her hair.
And we were trying different things. We were smoking funny things, making love on bootleg favorite songs. Sipping whiskey out a bottle, not thinking but tomorrow. Singing Sweet Home Alabama all summer long. Nothing seems as strange as when the leaves begin to change. Oh, how we found those days would never end. Sometimes I hear that song and I'm starting to sing alone. I think, man, I'd love to see that girl again. And we was trying different things. We was smoking funny things, making love on bootleg to our favorite songs. Sipping whiskey out of bottle, not thinking but tomorrow. Singing Sweet Home Alabama all summer long. And we were trying different things. We were smoking funny things, making love about the lake to our favorite songs. Sipping whiskey out of bottle, not thinking but tomorrow. Singing Sweet Home Alabama all summer long. Singing Sweet Home Alabama all summer long. Singing Sweet Home Alabama all summer long. Репертуарът на Stand By се състои от комерциални поп теми. Меѓутоа, членовите на овој бенд каква музика слушаат по дома? Александр? Па, освен песните, што треба да ги слушаме, за да ги научиме, да ги свиреме, не си многу определувам некој жанр на музика да слушам, него слушам буквално се, значи се што е ново, комерцијално, популарно. Так. Предпоставувам дека да. И слушаш класична музика. Да, класична и бидејќи инструментална, затоа што свирам електрична гитара и така. Не се ограничуваш да, со стиловите. Да. Драги ше ти? Па јас претежно во последно време најмногу слушам класична музика, што е доста изненадувачки за нашата генерација. Слушам джез, сакам некој добар блуз и се разбира рок и поп. Оние комерцијални поп композиции кои што ги свирите. Драган ти? А па вака јас слушам секаква музика, значи во принцип она што е добро квалитетно, не се определувам на некој посебен жанр. Зависи од моментот, од расположението и така на. Отлично. Следува следната композиција. Тоа е композиција од Дули Коки, која носи наслов «Колку треба да се плати». Може да слушаме. Боже, целата да да ја собере во една песна. Ех, да може судбината да се предскаже со една звезда. Има љубов веќа, која не знае да прави болка. Ех, да знаат бисерите, да не излезат од своја школка. Колку треба да се плати за да биде денес вчера, каде имам Божи врати да те скријам од невера. Колку треба да се плати
дали крајот има цена, што ќе бидем, кој ќе сати, ако утрем ще спомена, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Копа на некој остров. Ех, да може судбината да се предскаже со своја бока. Колку треба да се пати за да бидем денес вчера, каде имам Божи врати да те скријам од невера. Колку требам да се плати, дали крајот има цена, што ќе бидем, кој ќе свати, ако утрем те спомена, ла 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 ла. Освен настапите по кафолинјата во Источна Македонија и во Штип, дали имате некои други настапи? Еве, споменавте, бидејќи учите во Средното музичко училиште. Некои официјални настапи? Да, па како прво со стендбай, исто така настапувавме на Пастрамалијалата кај нас, на хуманитарни концерти, два или три, а во училиштето надпревари државни се спремаме, значи јас се спремам сега класична гитара и по солфеш, сега во април и така тоа. Тоа е тоа. Драгише ти? Па јас предвижно по редските предмети, како што се хармонија, музички форми и контрапункт. Така. Драган, ти спомена дека учиш во гимназијата Славче Стевенски и твоите музички активности предпоставувам се поврзани само со стендбай. Да, да. Добро, следува и следната композиција, тоа е тема која носи наслов во Бестрега и ја изведе Дарко Келев Брейк, а вечерва во изведба на Стендбай. Може да слушнеме. Сите приказни исти се тажни ко ова. Само ти си ми во мислите, кога е празна душава. Сите погледи исти се, пивки и опасни. Тие очи не се за тебе, само кој да им објасни. Ей, само помисли на тоа што се можеме, а може би е доцна, а може не. Дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за обе страга. Thank you.
сите филмови и си се долги развечени. А сите стихови во песните веќе се негде кажани. И скоро сите краеви и си се цивки разплакани. Тие очи не се за тебе, а само кой да им објасни. Ей, само помисли на тоа, што се можеме. А може би едно сам, а може не. Дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за во безстрага. Те молам, помисли на тоа, што се можеме. А може би едно сам, а може не. Дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за во безстрага. Ма ние двајцата сме за во безстрага. Гледате лайв кавер, вечерва мој гости е бендот кој се нарекува Стендбай. А кои се плановите за во иднина на Стендбай и дали подготвувате нешто авторско? Па, уште не сме размислували на таа тема за авторско. Сега за сега само настапувате? Сега да, настапуваме свирки и кавер песни, како не. Така. Да. Сега за сега нема воопшто никаков план за авторска композиција. Дали во иднина ќе се промени тоа? Да, во иднина да, но сега за сега не, бидејќи... Концентрирани сте на училиштето, така? Да, повише на училиштето, тоа е ние главно, а свирките се... Така, се сте мали. Потом. Добро. Следува следната композиција која што ќе освирите, тоа е тема од Бени Шакири и Non Stop, која носи наслов По навика. Може да слушна. По навика, не дека така морам. Не изолица, каде немам што ја забарам. На која живеш и по навика. Понекогаш сум бил и груб, еве не велам не. Никој не слете цело време. Понекогаш ко некој друг да звори во мене, кого ја са ниту ти не го знае ме.
mi je teško što sum sam. Teško mi je što sum bez tebe. Ne znam kako da go nateram, drugi oko mene, jedna za se koga za bile. Koga sum bio igru, tebe ne vela me. Nikoj ne svete celo vreme. Po nekoga ško nekoj drum, da zborimo mene. Kogo ja sad nidu ti nego znaje me. Po nekoga sum bio igru, tebe ne vela me. Nikoj ne svete celo vreme. Po nekoga ško nekoj drum, da zborimo mene. Kogo ja sad nidu ti nego znaje me. Kogo ja sad nidu ti nego znaje me. Полека се приближува и крајот на ово издание на Live Cover, во кое мои гости беа бендот кој се вика Stand By. Дечки, благодарам што бевте мои гости вечерва. Бевте одлични, благодарам, да ви знам. Се гледаме во наредна прилика и ви посакувам што поброго да издадете и авторска композиција. Еве, за крај, нашите слушатели и гледачи ќе имаат можност да слушнат композицијата од Нокаут, која што носи наслов Илјада причини за крај. Od tebe i pokraj sve što veruva. Svega saka mene da mi pokažeš i dokaže, neka može sama ti da ostane. Hiljada pričini za kraj, svega imaš ti. Nijedna ne sakam da znam. Hiljada pričini za kraj, svega mi nudiš ti. Nijedna ne sakam da znam. Tvojot svet go ostava za tebe, za drugo mesto i drugo vreme, za nekade daleku od vistina da. Od tebe i pokraj sve što veruva. Svega sakaš mene da mi pokažeš i dokaže, neka može sama ti da ostane. Hiljada pričini za kraj, svega imaš ti. Nijedna ne sakam da znam. Hiljada pričini za kraj, svega mi nudiš ti. Nijedna ne sakam da znam.
Hiljada pričini za kraj, svega imaš ti, nijedno ne sakam da znam. Hiljada pričini za kraj, svega mi nudiš ti, nijedno ne sakam da znam.